Меджита Мити, агроном на насока сточарство. Повеќе од 40 години се занимава исклучиво со одгледување на овци. Од факултет веднаш се вработил како раководител на овчарство во овчарското стопанство „Први мај“ од Штип, каде што за 4 години е унапреден во технички директор, а потоа цели 14 години е на чело на ова претпријатие. Професионалната кариера ја продолжува во приватниот сектор и одгледува 500 грла овци. За цело време е претседател и на Земјоделското здружение „Шарпланинец“ и преку работата со здружението овозможува доближување на мерките на владата до сточарите, осовременување, нови бачила, се бори за нивните права и поголема заработка од овчарството. Едно четиричлено семејство може да живее од 150 овци, е неговото мото. Меджит од минатата година ги живее пензионерските денови во кои повторно не мирува, туку преку „Шарпланинец“ им помага на сточарите во пласманот на јагнињата, институционалните активности и решавање на тековните проблеми. И најмногу се обидува да ја врати оваа сточарска гранка на нивото од пред 20 години, кога во државата имаше преку милион овци, а планините во летно време беа бели како снег. Меджита Мити, особен придонес во развојот на овчарството во Република Северна Македонија. Една голема благодарност на Современо земјоделство, а исто така една голема благодарност на Агротим. А кога ќе споменеш Агротим, треба да се спомнува и амбасадорката за овчарство што го овозможуваше и осигурувањето на овците, Ленче Николова, бидејќи и она и во А1 кој беше, и после тоа сосем нон-стоп ни беше као поддршка за овчарството. Фала ви многу.